Согласно вчерашниот биланс на ново заболени во Велес и Велешко има 22 ново регистрирани случаи на позитивни со ковид-19, а оздравени се 29 лица. Моментално бројот на активни случаи е 672, а од почетокот на пандемијата се заразени 1211 лица. Црниот биланс продолжува да руши рекорди и на територијата на целата земја. Според вчерашниот биланс претставен од надлежното министерство, од направени 3042 тестирања беа регистрирани 947 нови случаи на ковид-19, 530 во Скопје, Куманово 30, Дебар 3, Штип 15, Прилеп 38, Тетово 54, Струга 18, Велес 22, Битола 43, Охрид 43, Кавадарци 8, Гостивар 25, Гевгелија 3, Струмица 23, Крива Паланка 4, Радовиш 7, Крушево 2, Кочани 3, Пробиштип 8, Демир Хисар 4, Македонски Брод 5, Пехчево 1, Берово 2, Валандово 2, Виница 1, Делчево 5, Кратово 4, Свети Николе 8, Кичево 25, Ресен 8 и Неготино со три нови случаи. Македонското население ја потресе веста за рекордниот број на смртни случаи за само еден ден. Починаа 30 лица, шест пациенти од Скопје, пет од Куманово, еден пациент од Штип, тројца од Прилеп, пет од Тетово, еден пациент од Битола, пет од Кавадарци, еден од Гостивар, двајца од Радовиш и еден пациент од Кочани. Починатите велешани не беа вметнати во вчерашната статистика на починати случаи од Министерството за здравство. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 41.222. Бројката на оздравени пациенти е 24.920, на починати е 1186, а бројот на активни случаи изнесува 15.116.